27 август 2018 година. Во текот на ноќните часови, еве каде најмногу имало силни грмотевици, електрични празнања. Имаше и громови. Значи, каде имало во Република Македонија електрични празнања и громови? До 8 часот најмногу наврнат дожд изразено во литри метри квадратни. За 24 часа во Република Македонија, податоци превземени од Управата за хидрометеоролошки работи, најмалку во Штип 2 литри, а најмногу 39 литри во Демир Капија. Сѐ уште врни дожд во Република Македонија, во моменти има и засилен дожд. Вакво времето ќе биде скоро во текот на целиот ден. Во текот на попладневните и подоцнежните попладневни часови, постепено врнежите ќе престануваат. Пад на температурите за десетина степени. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.